Македонскиот медиумски простор збогатен со нова платформа. Врв.мк е новото место каде ќе се разменуваат ставови и мислења без политичка или економска цензура. Станува збор за невладин и непрофитен медиумски проект на Македонската православна заедница од Австралија, која што е регистрирана како непрофитна невладина организација во Австралија. Проект кој што ќе се разликува токму пред се по тоа што нема да биде зависен ни од тесни економски или партиски интереси, нити од локалните политички прилики во Република Македонија, и преку кој што сакаме да стимулираме повеќе критично, креативно размислување во Македонија, но не само размислување, туку и расправа. Целта на вечерашната промоција е да се привлече вниманието на потенцијалните соработници, затоа што немаме однапред строго определено кој ќе може да пишува или да доставува интервјуа или видео или фоторепортажи до магазинот. Бидејќи сајтот се уште не е пуштен, како може да ве контактираат оние кои сакаат да соработуваат? Па оние кои што сакаат да соработуваат, најлесно може да ме најдат преку Facebook страницата Игор Аврамовски Александров и оттаму ќе биде лесна комуникацијата. Целта е да помогнеме на диаспората сама да си помогне да го смени тој, таа предрасуда да ја смени, тој прототип на представник на диаспората кој што синот и керката ќе ги крсти Гоце и Султана, домашните миленици, не знам, Даме и Тодор и така натаму и така натаму, и мисли дека со тоа го исполнил тој патриотски завет, и цело време од Австралија или од Америка или од Канада ќе плаче за стариот крај, а 20 години не дошол до стариот крај. Сајтот ќе осамне на интернет просторот на 1 февруари, а сите кои сакаат да бидат дел од оваа платформа можат да се пријават до 25 јануари.